Благодарам. Јас навистина жалам што колегите од ДУИ се откажаа од дискусија, бидејќи имав многу работи да им кажам. Вие имате реплика, оставете ги колегите од ДУИ. Димков Трајчо, прашавте дали се почитуваат законите во Тетово согласно Охридскиот рамковен договор. Имате еден пример, 8 септември во Тетово, Ден на независноста на Република Македонија, дури и вашиот огранок, Колега почитувани Маноловски, колеги од СДСМ, имате реплика на Димков Трајчо. И немаше никој, никој од локална самоуправа, Оставете 8 септември. предводено од Теута Арифи, да дојде да не удостои на тој празник. Помина 8 септември. Бидејќи колегите Атанасов и Богоевски кажаа дека законот можеби не е добар, можеби и треба да се повлече, да се доработа, да се изработа квалитетно законско решение. Зошто ова го говорам, колега Димков? Можеби треба да поработаме недовербата да стане доверба. Говорам за Тетово. Несигурноста да стане сигурност. Тоа може само со еден начин. Тоа може само со дебата. Дебата, квалитетна дебата, без лични навреди, со едно повисоко ниво на комуникација. Доколку бараме проширување на права, треба да провериме дали истите права се почитуваат, и колективни, и индивидуални, секаде, па дури и во Тетово, и во Гостивар, и во Кичево, и во Дебар. Беа споменати и споменици, господине Трајчо Димков. Во Тетово се отстранети спомениците од борците на НОВ и нема апсолутно никаков слух од општинската власт да ги постави на местото каде што беа. Можеби колегата Благојче да беше тука ќе ми одговореше, можеби колешката што доаѓа од Тетово, која што не живее веќе во Тетово, ќе смогнеше сила да одговори. За сите поставени прашања треба да има дебата, треба да има одговори, треба да има конкретни решенија и вакви прашања да се затворат еднаш за секогаш. Има многу теми кои што може да се отворат, но можеби, еве поточно околу законот за јазиците, треба некој да ми одговори, од СДСМ или од ДУИ. Еве, господинот Тунтев е тука. Дали и постојниот закон се почитува во Тетово? Конкретен пример, Државен универзитет во Тетово. Индексите се само на еден јазик. Потврдите се само на еден јазик. Јас немам ништо против јазикот. Благодарам. Доколку има закон, треба да се спроведува. Доколку има недоверба, треба да се изгради доверба.